Директорот на агенцијата за управување со одземен имот Дритон Небил, кој доаѓа од Алијанса за албанците, доделил комбе на џамија во Арачиново, трактор со приколка на општината Арачиново, а најави дека донации со одобрение на владата ќе добие и Бигорскиот манастир. Пофалбите за донациите ги споделил самиот директор на својот Facebook профил. Општина Арачиново не е заборавено село, туку е општина која заслужува и има потреба од безброј грижа, особено од државните институции. Така што мојата соработка со граѓаните ќе биде континуирана. Нашите активности ќе продолжат. Нема да застанеме тука. По серијата негативни коментари на социјалните мрежи, тој преку соопштение информира дека агенцијата не направила никаков прекршок и работи во интерес на граѓанскиот сектор. Неговиот сопартиец Кринар Лога од Алијанса на албанците исто така е познат по предизвикување на бура од реакции за предлози кои ја шокираат јавноста. Последно, тој им противречи на одлуката на Уставниот суд за графата за етничка припадност во изводите на матичните книги, иако експертската јавност и уставните судии смета дека неговиот предлог е противуставен, тој е упорен и вели дека ќе донесе ново упатство со кое ќе анегира одлуката на уставен. Ништо поразлично не е ниту со министерот за здравство Фатмир Меджити. Тој го разреши директорот на Универзитетската клиника за кардиохирургија, професор доктор Сашко Јовев, па откако јавноста реагираше, му понуди советничко место во министерството. Министрите и директорите на Алијанса за албанците не запираат да шокираат со изјавите и одлуките кои ги носат.